Петочно издание на регионалните вести на телевизија КИС. Водата од селскиот водовод во село Поро е безбедна за пиење, покажале анализите на Центарот за јавно здравје Тетово. Не смее да се користи за пиење водата од локалната чешма со сопствен извор Буџак. Анализите на Центарот за јавно здравје Тетово покажале дека водата од селскиот водовод во село Поро е безбедна за пиење, како што не информира специјалистот по хигиена и здравствена екологија доктор Ратко Давидовски. Анализите на водата за пиење од селскиот водовод во село Поро покажале дека истата одговара на прописите и е безбедна за пиење. Водата од локалната чешма со сопствен извор Буџак не одговара на микробиолошките прописи и истата не треба да се користи. Од Центарот за јавно здравје Тетово апелираат до одговорните на водоводот да постават надпис на локалната чешма дека водата не е за пиење. Оттаму информираа дека земени се нови мостри чиј резултат ќе биде објавен веднаш штом ќе завршат анализите. Во понеделникот во попладневните часови поради невреме се излеа Поројска река. Излевањето на реката предизвика проблеми со водоснабдувањето на жителите. Регионалниот пат Тетово-Јажинце беше затрупан со наноси од кали и камења, а поплавена беше и земјоделска површина и неколку дворови и улици во селото. Доделување парични средства од буџетот за кошаркарскиот клуб Гостивар и избратимување со турската општина Ејуп беа главните точки на дневниот ред на денешната седница на Советот на општина Гостивар. Кошаркарскиот клуб Гостивар, кој влезе во првата кошаркарска лига на Македонија, доби финансиска помош од општината. На денешната седница на општинскиот совет, советниците изгласаа одлука со која на сметка на клубот ќе бидат префрлени 1,5 милиони денари од буџетот. Средствата за поддршка на КК Гостивар се издвојуваат од програмата за спорт и рекреација за 2017 година. Откако клубот заокружи успешна сезона и стана дел од кошаркарската елита, општината се обврза дека финансиски ќе го помага и дека ќе ги обезбеди потребните услови за одржување на надпреварите во спортската сала Младост. Советниците изгласаа и одлука за збратимување на Гостивар со турската општина Ејуп. Неодамна делегација од Гостивар, предводена од градоначалникот Бејта, беше во посета на оваа турска општина. На повеќе официјални средби било разговарано за продлабочување на соработката, пошто бил донесен заеднички заклучок за збратимување. Општината Ејуп најавила помош за реализација на неколку проекти во Гостивар, меѓу кои се издвојува изградбата на канализација во Горна Бањица. На денешната седница на Гостиварскиот совет му беше верифициран мандатот на новиот советник од НДП Енвер Велиу. Тој доаѓа на местото на Весел Мемеди, кој стана пратеник. Во продолжение на регионалните вести, информациите од полицискиот билтен на СВР Тетово. Нападнати 22 годишен гостиварец и неговиот брат. Настанот го пријавиле околу 19 часот, а според кажувањата на нападнатите, истиот се случил 1 час пред тоа на улица Тоде Богдановски пред фитнес клуб во Гостивар. Непознати лица прво се нафрлиле врз 22 годишниот, а потоа го нападнале и неговиот брат, информираат од СВР Тетово. Се превземаат мерки и активности за идентификување и пронаоѓање на напаѓачите, кои по целосното расчистување на случајот ќе се соочат со соодветни поднесоци. Полицискиот билтен информира и за труење на 54 годишна гостиварка. На ургентното оделение во Гостиварската болница донесена била вчера околу 16 часот и 30 минути, откако претходно испила, односно се затрула со известна количина токсична течност, инсектицид. По укажаната лекарска помош, а поради сериозно нарушената здравствена состојба, префрлена е на скопските клиники. Од СВР Тетово информација за сообраќајна незгода случена денеска околу 6 часот на автопатот Тетово Гостивар, 200 метри после надпатникот за Горно Седларце. Патничко возило Шкода Фаворит управувано од 65 годишниот велешанец РР удрило и усмртило куче бездомник кој поради необезбедениот автопат неконтролирано се движело по коловозот. Возачот и сопатникот во возилото поминале без повреди, а причинетата штета се проценува на 10.000 денари. Сообраќајните приоритети планирани во Тетово за овој и наредните 2 месеци со зголемен интензитет секојдневно се реализираат. При тоа посебно внимание во овие активности му се посветува на паркирањето пред се во централното градско подрачје. Вчера биле откриени и подигнати 8 непрописно паркирани возила, 5 лица кои ги управувале возилата без возачка дозвола и уште 20 на други видови прекршоци.
Прекршоците кои се однесуваат на паркирањето веднаш се санкционираат со соодветни поднесоци и глоби кои се движат од 25 до 250 евра во денарска противредност, зависно од местото на кое било оставено возилото, а поднесоци се изготвени и за другите вчерашни прекршоци со напомена дека покрај паркирањето засилено се контролираат и разноразните узурпации на јавните сообраќајни површини за најразлични цели и потреби, информираат од СВР Тетово. Зголемувањето на температурите најавено за периодов го носи апелот на СВР Тетово до граѓаните за поголема внимателност поради зголемени можности за избувнување на пожари. Зголемувањето на температурата, кое за наредниве денови го најавуваат синоптичарите и се поголемото присуство на поединци низ полето и шумите, ги изголемува и потенцијалните можности за предизвикување, односно за избувнување пожари на отворено. Ова зашто со стабилизирањето на временските прилики, како и многу пати претходно, во далеко поголем број ќе се движат или ќе престојуваат во шумите излетници, собирачи на шумски плодови, дрвосечачи и други лица. Секторот за внатрешни работи Тетово веќе се огласи и повторно апелира до граѓаните да бидат докрај внимателни кога работат или се движат во полето и шумите, да не палат огнови, да не фрлаат од пушоци, неизгаснати до горчиња или други лесно запаливи материи, бидејќи доволно е само мала искра за да пламне пожар, потенцираат од СВР Тетово. А предизвикувањето на пожарот невнимание или намерно представува кривично дело за кое зависно од местото, размерот и крајните последици предвидена е и затворска казна од 8 до 10 години. Во координација со другите надлежни институции, секторот за внатрешни работи во наредниот период ќе превземе широк сет на превентивни и други мерки и активности на време да се пресретнат можните причини за избувнување на пожари во летниот период. И не само тоа, туку и адекватно да се санкционираат сите прекршители кои неодговорно ќе се однесуваат кон просторот околу себе и на било кој начин ќе предизвикаат пожар. Во Гостивар вчера вечер се одржа првото издание на манифестацијата Полог пее, на која учествуваа фолклористи од Гостивар и од Тетово. Концертот имаше хуманитарен карактер. Дека фолклорот и традициите се уште живеат во срцата на гостиварци се докажа вчера вечер на првото издание на манифестацијата Полог пее. Салата во Центарот за култура Асном беше полна, а публиката 60 на минути уживаше во настапите на културно-уметничкото друштво Браќа Гиновски од Гостивар и нивните тетовски пријатели од Илјо Антески Смок. Настанот го организираше Сдруженијето за култура Анисија. Оттаму велат дека целта им е во иднина да ја издигнат манифестацијата на интернационално ниво. Ова манифестација Полог пее за прв пат се одржува во нашиот град, годинава, и се надеваме дека од наредната година ќе премине во традиционална, дури да зазиме планираме меѓународен карактер. Целта на ова манифестација пред се за да се задржат традицијата и традиционалните вредности, а исто така и младите генерации да се запознаат со нивните корени. Ова манифестација Полог пее има хуманитарен карактер, така што бидејќи влезот е бесплатен, сите посетители ќе може да донираат средства кои колку сакаат, а тие ќе бидат наменети за лицата на кои што им е потребна финансиска и друга поддршка. Вечерва градското аматерско културно-уметничко друштво Браќа Гиновски ќе се представи со 3 сплетови на мора, тресеница, повардари, тресеница, водарки и беранче. Исто така со своја програма ќе се представат и фолклорната секција на Сдруженијето за култура Илјо Антески Смок, како и пеачката секција со спредна песни од Тетовскиот крај. Концертот Полог пее се организираше со поддршка на Министерството за култура, Општина Гостивар и Гостиварскиот центар за култура. Во
Во недела на 11 јуни Тетовско-гостиварската епархија ќе се приклучи кон чествувањето на 50 годишнината од возобновувањето на Охридската архиепископија во лицето на Македонската православна црква. По тој повод во манастирот Свети Атанасиј во Лешок ќе биде одржана света архиерейска литургија, со која ќе чиноначалствува архиепископот господин Стефан во сослужение на повеќе владици на МПЦ. Тетовско-гостиварската епархија во недела на 11 јуни ќе се приклучи кон чествувањето на 50 години од возобновувањето на Охридската архиепископија како Македонска православна црква. Празнувањето ќе започне со света архиерейска литургија во Лешочкиот манастир, чиј почеток е закажан во 8:45 часот, а со неа ќе чиноначалствува архиепископот господин Стефан во сослужение на повеќе владици од Синодот на Македонската православна црква. Истиот ден ќе се одбележи уште еден јубилеј, 10 години од реосветувањето на црквата Свети Атанаси во населеното место Лешок. По тој повод се повикуваат сите благочестиви христијани да присуствуваат на едно црквие во Лешочкиот манастир во недела на 11 јуни со почеток во 8:45 часот. Имено оваа година се навршуваат 50 години од возобновувањето на Охридската архиепископија во лицето на Македонската православна црква, како и 30 години од возобновувањето на Велешката како повардарска епархија и 10 години од хиротонијата за епископ на митрополитот Агат Ангел. По ослободувањето на еден дел од Македонија било логично да се очекува возобновување на Охридската архиепископија, кое нешто и го направила тогашната македонска генерација. По свештеничкото собрание во Издеглавје во 1943 по првиот црковно-народен собор во Скопје 1945 и по свештеничката конференција пак во Скопје во 1946 година и по она како се одвивале работите, логично било и очекувањето и одржувањето и одлучувањето на вториот црковно-народен собир, одржан во 1958 година во Охрид. Тој голем историски собор, за кого што се спомнуваме со должна почит, всушност било продолжување и реализирање на сите претходни напори и обиди во изминатите скоро 2 века, да и се врати славата на древната Охридска архиепископија. Од соборот покрај другите, особено значајни се одлуките за возобновување на Охридската архиепископија како Македонска православна црква, изборот на топличкиот епископ Доситеј, викар на српскиот патриарх, за архиепископ Охридски и Скопски и митрополит Македонски, како и донесување на уставот на Македонската православна црква. Викендов ќе се одржи 26-тото издание на меѓународниот хорски фестивал Техо. Учество ќе земат хорови од Македонија, Косово, Бугарија и од Албанија. 26-тиот меѓународен хорски фестивал Техо ќе се одржи викендов. Двете фестивалски вечери ќе се одржат во Центарот за култура Илјантески смок во Тетово, а почетокот е закажан за во 20 часот. Љубителите на хорската музика ќе имаат можност да уживаат во настапите на хорови од Македонија, Косово, Бугарија и од Албанија. Оваа година фестивалот ќе одбележи јубилеј, 80 години од раѓањето на композиторите Сотир Голабовски и Благој Цанев, како и 10 годишнината од смртта на професор Драгослав Ортаков и Ристо Аврамовски, со цел подсетување на нивното хорско творештво. Во првата фестивалска вечер ќе имаме можност да проследиме настап на 5 хора, и тоа на почетокот ќе биде женскиот младински хор при МКЦ од Скопје под диригентство на професор магистар Сашо Татарчевски, потоа ни доаѓа еден хор за прв пат во Тетово, тоа е мешаниот хор За од Ѓаковица, Косово, под диригентство на магистер Астрид Паласка. Потоа ни доаѓа еден извонреден хор кој ќе го поминал цел свет. Во нивното CV се гледа дека навистина тоа е еден престижен хор, тоа е хорот Васил Арнаудов, камерен хор, Софијски камерен хор под диригентство на Теодора Павлович. Очекуваме настап на хорот Розафа Експресион, тоа е хор кој што доаѓа од Скадар, Албанија, неколку години доаѓа на назад овој хор на овој фестивал и станеа наши пријатели и редовни учесници на хорскиот фестивал Техо. И првата фестивалска вечер ќе биде затворена со учество на мешаниот хор Драган Шуплески при Факултетот за музичка уметност од Скопје под диригентство на професор Сашо Татарчевски. Во недела
Ќе имаме настап на 4 хора, тоа е хорот Vox Lignidus од Охрид. Овој хор и минатиот фестивал учествуваше, но тогаш настапуваше под името Градски хор Охрид, под диригентство на Бурим Хидри. Потоа ни доаѓа за прв пат хор при универзитетот Хаджи Зека од Пеќ. Потоа следува настапот на мешаниот хор при Државниот универзитет во Тетово под диригентство на професор доктор Арифик Меджемаили. И на крајот втората фестивалска вечер ќе заврши со настап на хорот Градски и женски младински хор Менада од Тетово под моје диригентство. И се разбира со програма за која ќе веруваме дека ќе остави впечаток и ќе се најде секој љубител на хорската музика во програмата. Ова година одевме така да покрај композиција од Сотир Голабовски имаме на репертоарот композиции други кои што на некој начин ќе бидат блиски до публиката. На тема хорските ансамбли во транзицијскиот период на балканските земји, состојби и решенија. На 23 и 24 септември ќе се одржи меѓународна конференција во Духовно-културниот центар Кирил Печиновиќ во Лешок, на која ќе учествуваат повеќе балкански хорски форуми. На голема жалост на сите нас, хорските ансамбли веќе животарат, не живеат со оној ентузијазам, со оној темпо, со оној финансирање, бидејќи на некој начин и начинот на финансирање на хоровите беше поинаку поставен во минатото, визави состојбите кои што се сега, така да искуствата ни зборува за друг начин на организирање на хоровите и на манифестациите, па се надеваме дека искуствата кои што ќе бидат пренесени од одредени средини ќе бидат заедничка водилка на сите нас како да се реорганизираме и постапуваме во иднина, со една единствена цел за постоење на овие хорски ансамбли. Инаку следната година меѓународниот хорски фестивал Техо ќе биде на православна духовна музика. Иницијативниот одбор за спас на фудбалскиот клуб Тетекс заедно со фудбалерите и стручниот штаб го надминаа предизвикот оваа фудбалска сезона да се обезбеди опстанок. За воиднина потребно е финансиска консолидација со помош на силни спонзори. Фудбалскиот клуб Тетекс од Тетово може да се спаси од идните финансиски проблеми, ако компаниите сакаат да го спонзорираат според новите законски одредби. Предвидена е можност половина од данокот на добивка наместо да се уплаќа во буџетот, компанијата да донесе одлука дека сака да го реинвестира како спонзорство на фудбалски клуб. Законот овозможува од данокот на добивка, значи посебно за фудбалски клубови е најдобар. Значи, ако едно предпријатие има за плаќање, да речеме, 100.000 евра, 50% од тие 100.000 евра, значи 50.000 евра може да ги даде на фудбалски клуб наменски, што се викаани средства. Иницијативниот одбор се уште го води клубот иако е акционерско друштво. Било кој да дојде, ќе ги земе акциите со вредност 0. Значи ќе едноставно ќе мора да го плати само данокот што изследува на државата и да ги превземе акциите без никаков надомест. Тоа е погодност за секој што сака да влезе во клубот, што мисли да учествува во финансирањето на клубот. Ова раководство, вака како што е, се чисти тотални волонтери кои ќе продолжат да му помагаат на тој што ќе дојде да продолжи каде што ние би застанале. Значи, никој од нас нема да се откаже од функцијата да помага на сите тие нови што ќе дојдат. Заради тоа што минатата година бевме дваторица од претходното раководство. Сите овие што ги гледате сега се нови членови кои за една година така се набилдаја на организацијски план, така да можат да водат било кој клуб во Македонија, тоа ви кажувам без лажна скромност. Значи, во кој клуб да влезат, каде што имаат пари, многу е лесно да се работи. Значи, сите овие што ги гледате на оваа маса се покажаја кога еден клуб се бори во една голема безпарица и си ја исполни целта. Така да на организацијски план, секој што ќе дојде, ќе најде на спремна екипа што ќе помогне максимално. Никој од овдека нема сега да се тргне, ако дојде новиот и да рече сега е добро, ние можеме да се заминеме. Напротив, ние ќе останеме се додека тие имаат желба и волја да работат и да не ги слушаат нашите совети
и помошта што ми ја даваме. Вчера иницијативниот одбор за спас на ФК Тетекс преку пресконференција изрази јавна благодарност до сите што помогнале клубот да се избори за опстанок. Покажаа како треба да се бори за боите на клубот, оставајќи го срцето на терен, истовремено свесни за состојбата во која клубот се наоѓа, извршувајќи ги своите обврски безпрекорно, без никаков надомест или само за патни трошоци. Со ваквото свое поведение, тие ги подигнаа границите на критериумите на човечките квалитети, давајќи пример како човек генерално треба да се однесува во животот. Веруваме дека ваков случај е незабележен на овие простори, можеби и пошироко, и затоа уште еднаш фала ви за честа што бевме во ваше друштво во текот на оваа сезона. Убаво е да се подсетиме на моментот кога минатото лето група ентузијасти одлучија да не стојат отстрана, гледајќи како клубот тоне во амбис. Состојбата беше, благо речено, катастрофална. Значи имаше 0 играчи, 0 членови на стручен штаб и 0 членови на управа. Со големи напори, не жалејќи време, сили и средства, исклучиво, и да повториме, исклучиво на база на волонтеризам, значи без денар надомест, овозможивме да се постават основните контури на клубот и да се создадат минимални услови за надпреварување во втората лига и секако враќање на клубот во Тетово. Фудбалерите велат дека е потребно итно подобрување на состојбите со цел играчите да не заменуваат во други клубови. Пред се треба да се обезбедат финанси за да може клубот да екзистира, бидејќи имаме доста млади таленти што се викаат клубот, но мора да бидат допунети со услови за работа, како и некој поискусен играч кој ќе ги води. А знаеме дека поискусните играчи доаѓаат од Скопје, кој треба да се обезбеди превоз, минимална плата, која за жал оваа полусезона пролетната и како изостануваше. Така да играчкиот кадар ќе зависи исклучиво од финансиите кои ќе можат управата да ги обезбеди. Од клубот по завршувањето на сезоната се замина Енис Дервиши кој отиде во Работнички. Тетекс во последните неколку кола со последователни победи успеа да се избори за опстанок во втората македонска фудбалска лига, токму со директните конкуренти за опстанок. Лидерката на британските конзервативци и премиерка Тереза Меј нема да поднесе оставка од партиската функција и покрај притисокот од незадоволните ториевци, кои ги загубија пратеничките места. За формирање на нов кабинет бара поддршка од Демократската унионистичка партија на Северна Ирска и дозвола од кралицата Елизабета II. Изборите ги распиша неочекувано со цел да ја зацврсти својата позиција пред почетокот на преговорите за излез од Европската унија на 19 јуни. Полицијата во Њукасел соопшти дека завршила заложничката драма во центарот за вработување во градот. Заложниците се пуштени и нема повредени. Претходно британските медиуми јавија дека вооружен маж влегол во центарот и зел како заложници неколку вработени. Полицијата пристигнала веднаш заедно со тимови за преговарање. Заради безбедносните мерки беа затворени околните улици и евакуиран блискиот студентски дом. Според полицијата, заложничката криза завршила со неколку часа преговарање со вооружениот маж и случајот се третира како изолиран инцидент. Джихадистичката исламска држава и покрај воените неуспеси во Ирак и Сирија се реорганизира и ги насочува своите напади во странство, посебно во Европа, соопшти Обединетите нации. Джихадистите пружаат отпор во Мосул и Река, но и дека ги реорганизираат своите воени структури, давајќи им поголеми овластувања на локалните водачи и фокусирајќи се на напади кон зоните на конфликтот. Фелтман како примери ги наведе нападите во Белгија, Франција, Велика Британија, Русија, Шведска, Турција и Германија. Тој рече дека во последните 16 месеци намалени се пораките на исламистите на социјалните мрежи, но заканите остануваат затоа што нивните приврзаници делуваат надвор од Ирак и Сирија.
Каталонија на 1 октомври оваа година ќе одржи референдум за одвојување од Шпанија, најави денеска автономната влада на Каталонија. Веќе неколку месеци има зголемени тензии со шпанската влада која вели дека ваков референдум е нелегален и нема да се одржи. Шпанската влада се противи на одвојувањето, тврдејќи дека тоа нарушување на уставот и најави дека ќе ги искористи сите можни средства за да го спречи одржувањето на референдумот. Повеќе од 80% каталонци се изјасниле за независност во неофицијалното гласање кој се одржа пред 3 години, додека според гласањето одржано во март годинава 48,5 каталонци се изјасниле против, а 44,3% за. Денес имавме сончево време, дуваше умерен северен ветер, утринската температура се движеше од 8 до 14 степени, а дневната од 23 до 28 степени. Според метеоролозите, времето утре ќе биде сончево со умерена облачност. Утринската температура ќе се движи од 9 до 14 степени, а дневната од 24 до 29 степени. Тука е крајот на денешните регионални вести. Пријатно!